Како што објави денеска Државниот завод за статистика, индустријското производство во првите 4 месеци годинава, споредено со истиот период лани, бележи раст од 8,7%. Во април, споредено со април минатата година, индустријата порасна за 3,6%. Статистиката објави раст, иако политичката криза во државата се повеќе се одразува врз сите сектори во економијата. Она што е клучно да се каже, гледано по главните индустријски гранки, преработувачката индустрија и понатаму е главниот двигател на растот на индустријското производство. Ако гледаме според месеци, тогаш индустријата во јануари годинава порасна за 8%, додека во февруари индустријското производство порасна скоро двојно повеќе или 15,2%. Во март индустријското производство забележа раст од 8%, а во април месец, иако е во позитива од 3,6%, сепак растот е многу помал споредено со претходните 3 месеци од почетоков на годината. Ако гледаме според првите 4 месеци, како што кажа, индустријата порасна за 8,7%, тогаш оваа година, споредено со изминатите 3 години, имаме најголем раст на индустријското производство. Во првите 4 месеци во 2015 година индустријата порасна за 0,8%, додека во истиот период во 2014 и во 2013 година индустријското производство бележи раст од 0,8%. Ако анализираме пак според сектори на индустријско производство, според најголем и најмал раст, тогаш производството на моторни возила е се уште има и лидерската позиција според раст на индустријата. Тоа во најголем дел се должи благодарение на фабриката на Ванхул, која што работи во слободната зона Бунарджик во Скопје, исто така и на другите фабрики во слободните зони кои што се од автомобилскиот сектор. На второ место според раст на индустријското производство е производството на глуми и пластични маси за 58,3%. Потоа следува производството на пијалоци за 42,6% и неметални минерални производи. На пето место според раст на индустријското на производството е производството на компјутери и електронска опрема. Ако гледаме пак според тоа која индустријска гранка има најголем пат на производството во април годинава споредено со истиот месец минатата година, тогаш на прво место е производството на дрво и дрвни производи со 46% намалување. На второ место е производството на електрична енергија, каде што во април производството е намалено за 29,5%. Хемиската индустрија во април има намалување на производството за 24,5%, додека кожарската индустрија, индустријата за вадење на лигнит и камен, има намалување на производството за 22,6% во април годинава, споредено со истиот месец минатата година.